Јас сум Иван Дијановски, архитект и менеджер во Фолонета за Монтенегро во Скопје и Гостовиш. Монтенегро као бренд, као компанија, постои на пазар преку 20 години. Соработуваме со повеќе од 15 фирми, италијански компании, кои ги застапуваме на нашиот пазар. Мебел и Расвет. Со Расвета почнавме пред известно време. Тоа е компанија Ultraluce, LED Division и Маркети. Тоа се два одели на самиот бренд, кои што произведуваат светелки за лед осветлување и конвенционално, традиционално осветлување. Има, пред да продолжам со светова, сакам да се навртам на светелки кои што се веќе во традиционална употреба во светот и се добро познати. Електрични светелки со филамент влакно. Тоа се традиционални светилки кои што имаат широка употреба. Филамент влакно произведуваат светлина кој што настапува со загревање на самото влакно на висока температура. И при тоа тие се доста неефикасни, затоа што комплетно 95% од електричната енергија што се троши поминува во топлинска, додека само 5% е ефикасна енергија. Комплетно се неефикасни, имаат многу ефтин производствен процес, меѓутоа на крај кога ќе се земе, доста пари ќе се потрошат за да се менјаваат годишно, отколку да имате некаква доблест од нив. Друг тип на светелки се флуоресцентните светелки. Работат на принцип на струјно возбудени атоми на живена парија кои што имитираат ултравиолетова светлина и ја возбудува самата фосфорна облага која што се наоѓа на стакло. И се создава видлива светлина. Тие се првично во употреба се како стаклени туби и потоа со тек на време еволуираат и настануваат се произведуваат како компактни флуоресцентни светелки. Самите LED светелки на пазарот се појавуваат пред повеќе од 80 години. Интензивно во производство Ultraluce LED Division ги произведуваат веќе 30 години и постојано се еволуираат, се троши доста напор, доста капитал и доста енергија за да се доведат на ниво кај што се денес, за да се заштити доста енергија. LED светелките се комбинација на LED диоди, представуваат класичен полупроводнички беен кристал со карактеристика да имитира фотони и као последица на таа рекомбинација на електроните се создава светлина. Тоа е најчист начин на создавање на светлина, без било какви трансформации на топлина и губење на додатна енергија. Доста се ефикасни, имаат долг животен век и практично нема никакви трошици за нивно одржување. Компактноста на самата диода и начинот на изработка допринесува за голема издржливост на надворешни влијанија и голем температурен опсег и не се подложни на механички влијанија. Доколку се земе за работни часови, класична фосфорна светелка од волфрамово влакно, отприлика има некаде околу 1000 работни часа. Флуоресцентните цевки и компактните флуоресцентни светелки имаат околу 10.000 работни часа, додека LED светелките имаат 100.000 работни часа. Ако земеме од електрична енергија што се претвара во светлина, самата светелка со волфрамово влакно, од целокупната енергија потрошена за нејзе само 5% оди во светлина, кај флуоресцентните 45%, додека кај LED светелките скоро 90% од електричната енергија оди во светлина. Загуби може да видите во самата табела, кај светелка со волфрамово влакно е 95%, додека кај LED светелките само околу 10% поради енергија на отпор. Ефикасноста кај класичната светелка ве 16 лумени на ват, кај флуоресцентните 40, додека кај LED светелките ви е 120 лумени на ват. Разлики исто се појавуваат и помеѓу самите LED светелки, од различен производител и различно производство. Тоа се должи пред се кај поевтините LED светелки се користат LED чипови комплетно од целокупната палета на ваферот, без никаква селекција. Се користат кристали кои што немаат идеална структура и доведува до недоследности во бојата, интензитетот и може да дојде до падови на самиот напон. Материјалот на капсулата
кај поевтините се користи епоксидна смола наспрема силикон, кај што се кај поквалитетните LED светилки. Исто така друг фактор кој што допринесува LED светилките да не бидат ефикасни е начинот на склопување да не биде во иста фабрика. Значи да има да се склопуваат на две различни места. SMD технологија, која што е нешто ново во последно време што се практикува, представува склопување со цел да се зголеми обратот на LED светилките, се рефлектира на драстичен пат на работните часови на LED светилта и наместо очекуваните 100.000 работни сати се добиваат 1000, неретко само 1000 работни сати на LED светилката. Квалитетот на LED зависи од три фактори. На самиот LED чип, на капсулата од што е изработена и квалитетот на светлување. Најдобар начин да се постигнат првите два фактори е квалитетот да не се прави компромис при изборот на самиот материјал за изработка, да се прави селекција на квалитет на капсулата и да се користат најквалитетните материјали кои се достапни на пазарот. Последниот фактор мора, за да го постигнеме, мора самото производство на LED светилките да биде во една иста фабрика. Ultraluce како бренд е 100% италијанско производство, значи има собствени погони, собствена фабрика и не зависат од никакви добавувачи на репроматеријали. Сите гарантираат висок квалитет на производите и кога се произведуваат во поголема количина, во нивните 5 производствени линии возможуваат 230.000 компоненти на час производство на LED светилки. Користат најголема чистота на LED чипот и на LED кристалот. Се користи најквалитетен силикон за самата капсула, се користи PTH технологија на склопување за добивање на робусна светилка, која вистински е направена да трае и се работи за иста фабрика, значи комплетно склопување во еден објект, без никаков компромис за квалитетот и комплетно 100% италијанско осветлување. Самите предности на LED осветлувањето се долготрајната издржливост без трошоци за одржување. Потоа има доста мали димензии, а дава голема светлина, голема ефикасност и можност за користење на димер. Значи, доколку сакаме, со тек на време, можеме да вградиме систем кај што самата LED светилка со сензор може да се контролира и начинот на нејзино уклучување и исклучување во просторот, со што уште повише се зголемува нејзиниот работен и животен век. Чиста светлина, тие се комплетно без UV и R компоненти, сигурно ракување, затоа што се со ниска волтажа и е вообичаено помеѓу 3 и 24 вати. Овозможува работа без никакви проблеми, дури на екстремни температури од минус 40 до плюс 50 степени Целзиусови. Воопшто не се осетливи на валови вибрации, не се користи жива при нивното производство и векот на светилката воопшто не зависи од бројот на палење и гасење, како кај традиционалната светилка. Ultraluce LED Division на своите клиенти возможува комплетно бесплатен дизајн, совети и проекти околу осветлувањето. Истиот проектот возможува да се пресметаат и нивоата на илуминација, значи осветлување на просторијата и начинот на неизменно распоредување во просторот. Преку графикони се прикажува јачината на светлина во една точка, со исолукс кривини и табели и 3D приказ за целата средина. Доколку сакаме тој 3D приказ да биде уште и пресметката да биде по-детална, можеме да вметнеме и мебел и други архитектонски елементи кои што допринесуваат до таа точност на пресметките. Благодарение на модерниот и ефикасен индустријски објект, во кој што е вклучен и самиот оддел за бојодисување и custom made дизајн, се специализирани за производство на комплетен производствен циклус и опремање на осветлување на различни светлешки тела и големини и истите може да бидат изработени на само барање на самиот клиент. Разновидноста на LED светилките возможува да бидат погодни за сите јавни и резиденционални површини, значи од карактер као хотели, ресторани, банки, канцеларии и секој друг објект. Чисто направивме значи една мала споредба, градлива светилка, плафонска, со две флуоресцентни цевки, од кои што секоја од нив е по 26 вати и една 216 компонентна LED светилка. Предпоставено период на употреба 12 часа дневно, секој ден, и период од 5 години. Просечна потрошувачка на флуоресцентната цевка е 79 вати на час, додека на LED светилката ви е 18.
Потрошувачка на ден, доколку се земат овие параметри, доаѓа 0,948 киловати, додека на LED светилката ви е 0,216 киловати, а на годишно ниво 346 киловати кај флуоресцентната и 79 кај LED светилката. Доколку ја земеме просечната цена на киловат час во Македонија, 6,31 денар, вкупен годишен трошок кај флуоресцентната цевка доаѓа 2183 денари, додека кај LED светилката 499 денари. За 5 години искот кај флуоресцентна цевка е 10.916, додека кај LED светилка е 2495 денари. Доколку се земе просечен животен век на флуоресцентната од 10.000 работни часа и на LED-от од 100.000, работни часови во година за 4380, со просечен животен век од 2,28 години и на LED-от од 2,28, трошок за нови светилки за 5 години, само за една, значи што ја збориме вградлива, е 700 денари, додека кај LED-от нема да потрошиме ниту 1 денар. Како што напоменав, 10.000 работни сати кај флуоресцентната, 100.000 кај LED светилката. Интервенции во тек на 5 години кај флуоресцентната би имале минимум 3 пати, кај LED-от 0, затоа што 100.000 работни часа е гаранцијата. Трошок за одржување, просечно земено, 1850 денари би било за 5 години, додека кај LED светилката 0 денари. Трошок за одржување за 5 години би било 5550 денари кај флуоресцентна светилка, кај LED светилката 0 денари. Сето заедно земено на крај, доколку се соберат сите параметри, вкупен трошок, откупување на самата светилка, одржување и животен век, кај флуоресцентната би потрошиле 17.166 денари, додека кај LED светилката 2495 денари. Значи само ја купуваме и таа ни трае. Отприлика ова е тоа што го имаме ние презентирано. За све останато можеме слободно после да поразговараме, каде што би ги објасниле сите компонентни и сите други производи што ги нудиме како производители. Благодарам.